9 декември 2018 година. Времето над Република Македонија во следните 24 часа. 9 према 10, поточно недела према понеделник. Од северозападните и западните делови ќе настапи нов влажен бран. Снег над повисоките места, каде што ќе се формира нова снежна покривка, микс снег, дожд на пониските места и дожд на ниските места. Овој бран потоа од преку северните делови на Република Македонија ќе се премести во источните, можно и во југоисточните делови од Република Македонија. Минималните температури -2, -3 степени. Но во некои моменти некаде околу 4 часот над Беровскиот и Мавровскиот регион температурите може да се спуштат и на -5, -6 степени. Во текот на утрешниот ден, понеделник, ќе има исто така поизразен северен ветер, дожд по Вардарието, температурите максимални од +3 до +10 степени. Значи, вакво ќе биде времето во наредните 24 часа во Република Македонија. Потоа, следните два дена, вторник и среда, не се очекуваат врнежи, но температурите се повеќе и повеќе ќе се намалуваат, а од четврток се очекуваат снежни врнежи скоро насекаде во Република Македонија. Метео, Велес, Велес, Велес.